Почитувани гледачи, го следите подкастот на Република. Наша тема денеска е поствистина. За неја ќе дебатираме со представникот од владата, советник за односи со јавноста на премиерот Зоран Заев, Маријан Забрчанец. Добар ден. И Бојан Кордалов, специјалист за нови медиуми и односи со јавноста. Во низата вести за кои се користи овој познат еуфемизам, поствистина, пред некој ден забележав една која ми остава впечаток и која што на вистински начин ја представува таа, така да кажеме, алтернативна вистина, која може во најголем број случаи не мора да е точна. Станува збор за информација дека провалници влегле во станот на еден министер, која всушност е вистината, меѓутоа со додавка дека најверојатно се тоа дел од оние лица кои беа опфатени со групната амнистија. Како вие, господине Забрчанец, како експерт за односи со јавноста и советник на премиерот, ќе се справите или се справувате со вакви, да кажеме, контекстуализирани информации во кои покрај вистината екзистира и паралелна вистина? Многу е тешко да се справувате со дезинформации на дневно ниво, бидејќи феноменот ниту е од вчера, ниту е само во Македонија. Дезинформирањето или пласирањето на алтернативни вистини е феномен можеби и на векот и на претходниот. Се менувала формата. Ако порано се лепеле и прилепувале постери, денес тоа се прави преку социјалните медиуми, пред се преку интернет, како плодна почва за развој на дезинформации. И велам дека не постои единствена и уникатна стратегија за справување, тоа мора да е комбинација од различни алатки. Ние конкретно, покрај тоа што го воведовме концептот отворена влада, односно пласираме само иницијативно факти, податоци, информации, документи на јавноста. Значи, го воведовме концептот на транспарентност и отчетност. Исто така, на дневно ниво следиме што објавуваат медиумите и кога ќе забележиме дезинформација или нешто што наликува на дезинформација, веднаш ги проверуваме фактите. И следниот чекор е правање на проценка дали и кога се реагира на одредена дезинформација. Бидејќи пречестото реагирање на секоја од дезинформациите кои што постојат во огромен обем во јавноста, значи пак, од друга страна, трошење на собствените капацитети и давање видливост преголема на дезинформациите. Од тука е многу важно да се процени дали и кога се реагира на одредена дезинформација и преку кој канал. Ние се трудиме да сме брзи во проверката на фактите и кога ќе одлучиме да се реагира, да сме брзи во реакцијата за да ја пресретнеме дезинформација, односно да спречиме ширење на лажната вест. Пред во дебатата да го вклучиме Кордалов, би сакал да го видиме прилогот за тоа што на вистина е феноменот поствистина, па подоцна ќе го вклучиме Кордалов. Поствистина е всушност синоним за вест или информација чија вистина е привидна, но ниту проверена, во најголем број случаи ниту точна. Тоа е едноставно податок за некој факт чија интерпретација е извитоперена до таа мера што го доведува во заблуда и мами читателот. Содржи доволно верливи елементи кои изгледаат реално, но служат единствено за да предизвикаат илузија дека тоа е вистина. Лажните вести се симбол за незината моќ и во најголема мера ги користи политиката, како незина екзистенцијална потреба. Но со зголемувањето на влијанието на социјалните мрежи, таа поствистината станува дел од севкупното човеково секојдневие. Причина за тоа е и падот на угледот и на влијанието на традиционалните медиуми, кои важеа за брана од ваков вид информации, кои во трката со социјалните медиуми станаа подложни на оваа појава. Интервенцијата преку законски рестрикции кои не се цензура, едукацијата на јавноста за штетноста на лажните вести, треба да придонесат да се потикне свеста кај луѓето. Не само да ги примаат, туку и да ги проверуваат информациите што ги добиваат и да се подпираат на доверливи и сигурни извори на информации. Како што можевме да видиме од прилогот, феноменот поствистина најмногу се врзува или доминантно се врзува со алтернативните, односно социјалните медиуми. Интернетот на неговите почетоци се сметаше дека има екуменистичка, едукативна и информативна мисија. Кордалов, како стигнавме дотаму и дали за се треба да бидат обвинети така наречените нови или алтернативни медиуми, или има вина и во инструментализираната невердостојност на традиционалните медиуми? Факт е дека социјалните медиуми или генерално овие нови алатки се всушност само канал. Се само местото преку кое што секој од нас може да ја каже својата страна и како такви не може да бидат директно обвинети за она што се нарекува лажни вести. Но, секако дека имаат одговорност, секој од нас денес има свој медиум,
на некој начин. Секој е свој медиум, всушност. Секој е всушност свој виден медиум. Тоа е добро во демократијата, меѓутоа она што недостасува е градењето на свеста. Бидејќи убаво е да имаме место каде ќе се изразиме, меѓутоа многу е важно да ги почитуваме основните правила и принципи во интернет просторот и да направиме секој да се чувствува комфорно. Каде е решението од аспект на односот со традиционалните медиуми, бидејќи ги споменавте? Сметам дека телевизијата, печатот, радиото и сите оние традиционални форми на медиуми мора да градат реални врски и однос со новите медиуми и со интернет. Значи, не да биде тоа врска за една ноќ и користење кога има потреба за тоа, туку треба постојано да се користат заради тоа што само тие ја даваат можност за двонасочна комуникација и интеракција. Денеска нема враќање назад од ерата на дигитализација, меѓутоа глад и жетта за информациите и понатаму постои како што постоела и порано. Јас лично сметам и секогаш го кажувам тоа дека токму во оваа ера на лажни вести и полукредибилни информации, традиционалните медиуми и новинарите и уредниците ќе играат се поголема и поголема и поважна улога според една одмината. Како факт чекери, сакате да кажете? Не само како факт чекери, туку како луѓе, како медиуми кои што ќе ги создадат правилата што е кредибилна вест наспроти лажна. Медиумите тоа не може да го направат, компјутерот не може тоа да го направи. Меѓутоа, искусните новинари, уредници, медиуми, човековиот фактор единствено може тоа да го направи и со саморегулација, медиумите самите. Политиката од друга страна пак умешно го користи, ги користи лажните вести и поствистината за да има технологија со која што ќе владе, креирајќи илузии некакви за вистината. И во најголема мера се потпира токму на таа злоупотреба на медиуми, особено на оние кај кои што не може да се провери фактичката состојба. Во која мера тоа се користи, дали вие го користите и како се обидувате да издействувате да биде доминантен вашиот политички агол на гледање? Ние сме свесни за огромната штета која што дезинформациите ја прават врз јавниот интерес, а со тоа и врз граѓаните. Помалку е важно дали е штетата кон владата или политичките субјекти кои што ја сочинуваат владата. Многу е поважно колкава е таа штета врз граѓаните. Ние сметаме дека напливот на пропаганда, на лажни вести, на дезинформација, на поствистина, особено видлива во оној период пред референдумот, например, направи огромна штета врз јавниот интерес, а со тоа и врз граѓаните. Ако вие имате вести кои што во своите наслови велат ќе се градат бегалски кампови, македонските градови ќе бидат запоседнати од мигранти, вие со такви вести ширите параноја и страв кај граѓаните, а во суштина тие вести се базираат на неточно тврдење. Се разбира дека постојат се уште политички и друг тип на центри кои што действуваат манипулативно, меѓутоа владата како институција, како централно извршно тело во Република Македонија, гради систем за справување со манипулацијата и действува преку секторот за односи со јавност исклучиво за концептот отворена влада, а не за пропаганда. Говоревме за пропагандата. Кордалов, политичарите е својствено да лажат и тие и натаму ќе продолжат да лажат. Проблемот е во тоа што јавната сфера е контаминирана не само со пропаганда, туку и со стереотипи, со површност, со различни интерпретации на факти кои се базираат врз афинитетите на публиката, значи тоа што и се допаѓа на публиката, а не на вистината. Имаме ситуација, една од политичките партии од опозиционите тврди дека другата од власта лаже и обратно. Никој всушност не ја проверува вистината, туку го зема само тоа што му се допаѓа. Па прво, она војна која што имаме со сообщенија, реакции, па реакции на реакциите, која што трае веќе предолго, преднесува да дел од самата популација стане незаинтересирана за следење на дневно партиските случувања. Доколку изградиме добар систем и доколку изнајдеме начини како да ги вклучиме, а то пред се мораат самите политички партии да го дадат и владини институции примерот, тогаш ќе можеме да ги надминеме овие работи, ќе можеме да аргументираме, да дебатираме, наместо секој да живееме во свој свет и наместо секој да живееме со своите аргументи. Бидејќи колку повеќе се препокуваме едни со други, толку повеќе граѓаните излегуваат од процесот на информирање, а колку повеќе излегуваат од процесот на информирање, толку повеќе имаме плодна почва за лажни вести и дезинформација. Ако смеам само да додадам овде една поинта, дека во последниве година и пол, јасна е разликата меѓу партискиот и владиниот пиар
и е целосно, сме целосно одвоени од комуникацијата на политичките партии кои што ја сочинуваат владата како политички субјект, нешто што не беше случај во минатото. Во минатото бевме сите свесни на една изедначена комуникација меѓу владата и партијата на власт. Не се правеше разлика меѓу тие две комуникации. Боруваше Кордалов за постоење на некакви јасни правила во комуникацијата, меѓутоа неизоставна е улогата и на медиумите. Значи, во подготовка или подготвен е законот за медиуми, меѓутоа тоа е за аудио и аудиовизуелни услуги, меѓутоа тоа е закочен во парламентот. Која е причината? Зошто не можете да се договорите со опозицијата за тој закон да помине, да се воспостават некакви правила во кои што ќе функционира целиот систем? Опозицијата, односно дел од структурите на ВМРО-ДПМН, го блокираат донесувањето на измените на овој закон. Предси заради тоа што не сакаат да се соочат со фактот дека е необходна департизација и професионализација на јавниот медиумски сервис, МРТВ, и на агенцијата, на АВМОН, агенцијата за аудио аудиовизуелни медиумски услуги. Без оглед какви да има и најдобри законски решенија, сепак ќе постојат медиуми кои нема да внимаваат на јавниот интерес, на содржините што ги пласираат, ќе бидат засегнати од тоа да добијат повеќе кликови и поголема заработувачка, па дури во ситуација кога го загрозуваат правото на граѓаните да бидат информирани. Дали новинарството и медиумите се пред катарза, односно пред обид за нивна маргинализација преку релативизација на нивниот труд и како медиумите и јавноста да го преживеат овој период? Бидејќи секој медиум колку и да има јавен интерес, има и економски и финансиски интерес, и тоа не треба да го премалчуваме. Напротив, треба да го најдеме начинот како да се поклопат тие два интереси. Односно да се заработува, а во исто време да се биде кредибилен. Повторно, доаѓаме до логата која што во ова време, дигитално време, ја имаат медиумите, новинарите и уредниците. Колку што повеќе доаѓаме до оваа какафонија, до оваа мноштво на непроверени информации, толку повеќе луѓето, сите читатели, конзументи ќе сакаат да знаат кому да веруваат. А не можат да веруваат на машината, не можат да веруваат на компјутерот. На алгоритм не може да веруваат. Не можат да веруваат. Мора да веруваат на оној, она која што ќе има доверба, тоа се новинарите, уредниците, воопшто медиумските работници. Јас верувам дека и уште 10, 20, 30 и 50 години нема да дојде до она што стравувавме пред десетина години, дека новите медиуми ќе ги заменат традиционалните, напротив, само ќе ги зајакнат и само ќе ја дадат нивната улога, а колку побрзо станат партнери овие платформи и традиционалните медиуми, толку побрзо ќе се справиме со лажните вести. Впечатокот негов дека поствистината може всушност да влијае позитивно на развојот на медиумите со тоа што граѓаните ќе почнат да бараат кредибилни извори на информации, го завршуваме ова издание на подкастот на Република. Им благодарам на моите гости, Забрчанец, Кордалов, почитувани гледачи, пријатно.